Домот на културата во Штип не го сака ниту државата, ниту општината. Некогаш грандиозниот објект и еден од најголемите во државата, каде досега се случија илјадници културни и друг вид манифестации од големо национално значење, сега е оставен на патот на неизвестност. Сите бегаат од трошоците за вработените, одржувањето и реновирањето на објектот. Оф, многу е тешко за одржување заради тоа што голема квадритура е, вработен веќе нема, си отидоа двајцата хигиеничари што ги имавме, останавме само на двајца. Ние имаме само за струја и вода околу 30.000 денари. Со тоа што сакам да ви назначам дека немаме ниту централно грејење, ниту пак струја огромна да трошеме, заради тоа што ги немаме фолклорната група која Кут Ристо Донов вежбаше стално таму. Немаме ги балетската група, немаме ги зумба, немаме театарските збиднувања кои ги правеа на аматерска база, кои трошеа и тие струја сега. За сева ова, досега сметка водеше државата, но процесот на децентрализација предвидува обврската да си ја преземе општината. Општината е подготвена, Општина Штип е подготвена да разговара околу условите, околу начинот на евентуално преземање на ингеренциите и надлежност над Домот на културата. Треба да се разговара за тоа под кои услови, на кој начин би можел да се направи на таков трансфер на тие надлежности. Од друга страна, децентрализацијата е процес кој мора да се спроведе и државата ќе се фокусира на тоа, обврската за институциите да си ја земат општините. Но она што мислам дека е, не мислам, него сигурна сум дека е многу важно за да функционира како што треба, општините мора да се подготвени, мора да имаат капацитет. Дали се подготвени според вас? Од моите сознанија до сега и предходно како пратеничка која што е водеше Комисијата за култура, мислам дека многу бавно оди тој процес на подготовка. И од тука, извинете, од тука и сите добри страни што ги носи децентрализацијата се во застој во таа смисла. Домот на култура Ацо Шопов во Штип е изграден во 1979 година и располага со корисна површина од 3100 метри квадратни, од кои 410 метри квадратни отпаѓаат на сценскиот простор. Центарот располага со голема сала со 615 седишта и мала сала, односно сцена, со 120 седишта. Годишно во центарот се организирале околу 130 манифестации. Некогаш овој простор беше срцето на културните манифестации во градот. На Домот на културата па немаше нешто што не е било. Ако тргнете дека тука гостуваше и Ладо од Хрватска културно-уметничко друштво, ако гостуваше Станец, не знам колку пати, ако гостуваше Хор Хармони од Холандија, ако Ненси Хјуч гостуваше како оперска пејачка, ако гостуваше Екран Театар Фест, Мак Фест, па не знам што не е било во Штип, а да не чукнало на вратата на Домот на културата или не побарало стејч токму во Домот на културата. Епицентарот на народната култура од секогаш е бил Домот на културата или од времето на неговото создавање. Во моментов, зградата на Домот на културата се распаѓа, салата е незатоплена, радиаторите извадени, а покривот има потреба од итна реконструкција. Домот е како очајно дете, на кое му е потребна родителска грижа и помош, но за сега нема кој да го спаси.